А можеби во формите преку кои што се манифестира врсничкото насилство, денеска, благодарение на информатичките технологии, благодарение на интернетот, можеби позастапено е сајбер насилството, сајбербулингот, и кај нашите ученици во средното училиште, кога се јавува врсничко насилство, најчесто е од овој тип. Некако информатичките технологии, поточно социјалните мрежи, им даваат поголема сила на насилниците, се кријат под лажен профил, се кријат под лажно име, лесно може да кажат што сакат, да искоментираат, да дадат негативен коментар на нешто, за разлика од реалноста кога се гледат очи во очи, тоа е многу потешко да го направат и да споделат одредена негативна информација. Постои разлика во насилството што се манифестирало во минатото и денеска, но во суштина профилот на насилниците.